Информирањето на работодавачите за начинот на користење на поволностите од активните мерки за вработување беше целта на форумот кој го организира Агенцијата за вработување и Министерството за труд и социјална политика во Гостивар. Агенцијата за вработување и Министерство за труд и социјална политика, да можеме работодавциве да ги информираме за сите активни мерки и политики кои се предвидени од Владава на Република Македонија, за да можат што полесно да дојдат до тие активни мерки и политики, за да можеме да намалиме бројот на невработени лица, поготово млади испод 29 годишна возраст. Новите поволности се однесуваат на ослободување од придонеси на млади лица до 29 години. Министерството за труд и социјална политика во моментов разгледува нови мерки кои би биле активни следната година. Министерството во соработка со агенцијата и со Националниот совет за претприемништво и конкурентност организира форуми со работодавачи низ целата држава. Со овие проекти Министерството се симиња на едно локално ниво, разговара директно лице во лице со работодавачите, ги информира за активните мерки, разговара за нивните бариери за креирање работни места и пробува да најде начин како да ги реши нивните бариери и проблеми во работењето. И најнова мерка што имаме е законските промени околу ослободувањето од придонеси за младите лица до 29 години и таа мерка исто доста атрактивна, таа почна од оваа година да се имплементира, а инаку за наредната година вообичаено се донесуваат, се даваат овој период предлозите, значи после предлозите од работодавачите. Активните мерки кои ги спроведува Министерството за труд и социјална политика се наменети за сите граѓани на Република Македонија кои ги исполнуваат предвидените услови. Годишно можност за искористување на поволностите имаат околу 10.000 граѓани.